Се уредуваат тротоарските површини во должина од 1 километар, со што ќе се поврзе булеварот Гоце Делчев со булеварот Партизанска во Штип. Како што истакна градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов, ова е со цел поголема безбедност за пешаците, но и за сите учесници во сообраќајот. Дополнително, во наредната недела треба да завршат и активностите за асфалтирање на сервисните улички кои се наоѓаат на овој потек. Овде транзитираат, минуваат доста ученици кои што учат во Средното општинско училиште Коле Нехтенин. Паралелно на ова ќе се асфалтираат и сервисни улици на булеварот Гоце Делчев, кои што се наоѓаат практично на овој потек. Така да, од страна на општина Штип, преку буџетот и преку програмата за уредување на градежно земјиште, за уредувањето на тротоарските површини во должина од 1 километар е издвоено нешто повеќе од 2 милиони денари и дополнително за асфалтирање на сервисните улици на булеварот Гоце Делчев и наоколу, практично поврзување на мини обиколницата која што беше изградена, се исто така одвоени 2 милиони денари, со кои што средства ќе се уреди сето она кое што во минатото имало потреба, а еве денес се реализира. Очекувам активностите кои што се предвидени овде да завршат за една недела од денес и со тоа да има поголема сигурност во сообраќајот и поголема безбедност на пешаците кои што минуваат и го користат овој потек. Освен на булеварот Гоце Делчев, периодов се работи и на останатите улици и локации во градот. Активност има и за реконструкција на водоводната мрежа, асфалтирање, уредување на тротоарските површини и слично. Целта е градот Штип да добие современ и модерен изглед.